оваа манифестација е поттик за младите, посебно за младите луѓе кои што сакаат да возат велосипед и не само да возат велосипед, туку е една состојба каде што секогаш се стигнува на време и порано отколку да се вози моторно возило, секогаш е и поевтино. Екосвеста кај нашите граѓани со ова ги поттикнуваме и да се подобри, и амбиенталниот воздух воопшто е помалку загаден кога се вози велосипед. Порачувам на сите млади граѓани, сите млади ученици од нашиот град, повеќе да возат велосипед, едно како резултат на подобра здравствена состојба и духот, спортскиот дух се подобрува, а исто така помалку да ги користат компјутерите и своите мобилни телефони и повеќе да се дружат заедно на велосипед и било кој спорт, затоа што тоа е иднината на нашите млади. Денешната трка ќе биде, како што кажав, 14-ти по ред, ќе има велосипедисти на оваа манифестација на точак од 7 до 77 години и секако оваа традиција се надевам дека и во иднина ќе биде се помасовна и општина Прилеп се залага за велосипедските патеки во нашиот град да добијат што повеќе на значење, затоа што безбедноста на велосипедистите би била подобра. Во овој момент сакам во оваа пригода да напомнам дека оваа година ќе се реновира и реконструира, овој, булеварот Гоце Делчев и дел од улицата Прилепски бранители, каде што се направат велосипедски патеки во двата правци. Тоа е еден почеток за во иднина и општина Прилеп ќе се залага со своите стручни лица да онаму каде што има можност да се постават и да се направат велосипедски патеки во рамките на можностите, се разбира, затоа што не сите улици можат да бидат прилагодени за возење на велосипед. Општината и јас лично ќе се залагаме вистина во иднина да што помасовно се користат велосипедите и што воспоставиме поголема мрежа на велосипедски патеки во нашиот град, ќе направиме, се надевам, уште во наредната година ќе дадеме субвенции за купување на нови велосипеди. А се вози рекреативно до спортскиот аеродром во Мало Коњари. Таму имаме традиционално прогласување на најмлад и најстар учесник. Имаме освежување, закуска, таму се прави мала пауза и организирано се враќаме до центарот на градот. Патеката е долга 10 километри во правец, односно 20 километри во двата правци, а имаме над 500 учесници по проценка моја.